Не така младата компанија Велочиферо, која се представува за италијанска, својата интересна и дизајнерски перфектно обликувана гама секакви возила на две тркала ќе ја дополни со електричен скремблер. Финалната верзија, подготвена под знаката Race X, ќе има електричен систем кој работи на 72 волти и автономија од 170 километри. Четирите режими на возење го прилагодуваат за секоја потреба, а модерниот изглед, но со класични линии, го прават допадлив за секого. Со идеја да предизвикува клучна фаза во еволуцијата на марката, ќе се најде на пазарот идната пролет со цена од 7600 евра.